По победата во Рејкјавик, еве, имавме тежок натпревар и во Скопје со Исланд, заврши нерешено и ова е добар резултат за нас. Твој коментар за овој натпревар? Штета, стварно, се боревме цел натпревар, имавме поддршка од ваква. Искрено да ви кажам, сум играл, да, но ваков амбиент, ваква атмосфера, Борис Трајковски ни приреди едно одлично издание. Навистина штета што не издржавме до крај, сакавме, се боревме, но ете, таков е спортот, некогаш среќата ќе ти го сврти грбот. И ова е бод, како што кажав, за нас значаен, останува ботката за првото место, ни требаат сега две победи, Грција и Турција. Точно така, ќе продолжиме да се бориме, има уште два натпревари, прво со Турција во гости, потоа ќе ја пречекаме Грција во Борис Трајковски, ќе се бориме до крајот, ќе се бориме за тоа прво место. Апелирам, ги повикувам да не поддржуваат, зашто едноставно без нив сме, но со нив сме посилни и се надевам дека до крајот ќе се бориме и ќе имаме шанси за тоа прво место. Фала многу.